Петмина од 33 обвинети за крвавиот четврток не побарале амнестија. Јане Ченту, Игор Јукоперски, отпејач Игор Дурловски, поранешниот шеф на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков и началникот Душко Лазаров, одлучиле да докажуваат пред суд дека не се виновни. Во кривичен пристигнале вкупно 64 барања за политичко помирување. Амнестија побарале адвокатот Еленко Миланов. Обвинетиот Богдан Илиевски смета дека и него го опфаќа законот. Организаторите на насилството, како што јас го сватив законот, и понатаму не би сакал да ја коментирам обвинителката. Она сама се изборува за себе и за тоа како она размислува, тоа е незина работа. Судот ќе одлучи. Но кој од судот ќе одлучува, шефот на кривичен Иван Джолев и денеска не решил. Тврдеше дека судиите си играле пинг-понг, а смета дека одлуката за предметот треба да ја носи судиката Добрила Кацарска, која вчера за еден ТВ рече ако таа одлучува ќе го прекрши законот за кривична постапка со навлегување во туѓа надлежност, и адвокатите со идентичен став како на Кацарска. Да не испадне дека ја бранам судиката Кацарска, меѓутоа да, и моето мислење е дека судијата Кацарска е во право и дека кривичен совет треба да реши за тоа кој ќе биде амнестиран. Иако повторно ќе кажам, може малку политички ќе испадне изјавата, но собранието и тие што го донесува законот требаше да си ги расчистат работите во собрание, а не жешки од костен да го префрлаат на судиката Кацарска. Апсолутно не може судијата кој што ја води постапката, односно судечкиот совет, да одлучува. И тука се согласувам со председателот на советот дека не може она што го води. Тоа би било прво чиста повреда на презумпцијата на невиност, како прејудицирање на некаква пресуда. Со дополнителните докази на обвинетиот Игор Јук на судењето за собраниските инциденти се стави крај на доказната постапка. Процесот продолжува на 15 јануари, кога обвинителството за организиран криминал и корупција ќе ги презентира завршните зборови. Сепак, обвинението ќе треба да претрпи промени во деловите кои обвинетите кои ќе добијат политичка слобода.